почна у глава да ми се врти дека тромб ми се јавува на ногава. Мислам, за највише да се здебелам ја што сум можел да се здебелам, влијаела некоја, како да кажам, некоја блага депресија, некоја осаменост, нешто такво, некој страв можда. Али јас сум роден ваков, уште од дете сум у категорија на дебели деца и немам конкретен пример, ево, ова е најголема причина, али вака кога ги гледам работиве и од искуства на луѓе, можам да сватам дека дали стрес, дали страв, дали недоволно информирана. Искрено, ја, за мене, најголем преокрет направи тоа што почна ми се манифестира на здравје од аспект на не можам да одам, да речеме, како што треба. Имав болки у глуждови и почна ми се врти у глава, пошто си слушал, нели, муабети од сите страни, што може да ти се деси од дебелина. И почна у глава да ми се врти дека тромб ми се јавува на ногава. И си реков, толку е, сега се откачува. Прашање се секунди и почнав да вртам по доктори. Таму доктори викаат: „Абе, друже, здрав си, треба да ослабеш“, вика, „нозеве ти откажуваат више.“ И кога видов колку кила сум, уствари, и мислам дека тоа беше пресудно за мене, и најголема грешка на грото од дебелите луѓе што бегаат од себе и не се гледаат реално какви се. Круг на поддршка за тежината да стане полесна.